сме повторно во студиото на Македонија денес, имаме да најавиме еден навистина интересен настан, кој што верувам дека ќе биде проследен од многу од оние кои што сакаат пред се добра забава, дружење и кои што сакаат да го свртат погледот кон синото небо, кое што кога е преплавено со параглайдери, знае да биде навистина убаво, посебно и единствено. И сите оние пак кои што сакаат токму од таму, од синото небо, од озгора, да ги прогледат и да ги видат убавините на Македонија. Викендот кој што е пред нас, 28 и 29, ќе биде навистина прекрасен и полн со забава и активности во Маврово. Се случува по трет пат Маврово Open Paragliding надпревар, на кој што надпревар ќе земат учество голем број на учесници како од државата, така и надвор. Ќе биде, како што кажав, единствена и убава можност за вистинско уживање за љубителите на овој адреналински спорт и сигурна сум дека ќе потикнеме дел од вас да го искористат убавото време, убавите временски услови и организираниот настан да бидат дел од овој викенд токму од случувањата на Маврово Open. Малку повеќе за организацијата на овој надпревар и за сето тоа што таму ќе не очекува сите кои што ќе се упатиме. Ова утро ќе дознаеме од председателот, односно генералниот секретар на Воздухопловната федерација на Македонија Билјана Еверет. Билјана, добро утро и добре дојде. Добро утро, ви благодарам на поканата. И со нас за прв пат во Македонија денес Мартин Јовановски, председател на Комисијата за параглайдерство и змејарство и морам да кажам, светски првак во параглайдерство, голем број на награди позади себе и со последната прво место од Грција денеска гостин во нашата студија. Добро утро. Добро утро и благодарам на поканата и можноста да го споделиме вака убав настан до цела Македонија. Навистина убаво ќе биде. Јас, како што кажав, љубителите на вистинската забава и на синото небо, од некој од оздола, некој од озгора, од висина, ќе уживаат во вистински убавини. Еве, Мартин, прв пат се пак ќе ви давам вас предност во разговорот. Најпрвин како параглайдерист. Да ни ја доловите убавината на скоковите од параглайдер. Класично прашање, кое што е многу тешко да се објасни. Параглайдерството е спорт кој што е тотално зависи од природата, од време, од планини и поради тоа привлекува многу љубители на планинските спортови. Често параглайдеристи се луѓе кои што биле планинари, биле качувачи, сакале, не знам, мотокрос и слични адреналински спортови, но кои што сепак се поврзани со природата. Летањето со параглайдер е најлесниот начин на летање и најслободниот начин на летање, да речеме, затоа што буквално може да се качите на било која планина и да полетате, и да летате 3, 4, 5 саата, буквално како птиците, со истите техники, со истите ветрови, и да ја почувствувате таа слобода која што веќе во светот многу луѓе ја практикуваат, дел на професионален начин, дел на аматерски, но сепак параглайдерството станува како еден од топ планинарските спортови во светот. Токму тоа ќе се случува викендот во Маврово, параглайдинг надпревар Маврово Open. Билјана, вие како генерален секретар на Воздухопловната федерација на Македонија, веројатно веќе ги заокружувате активностите и сето тоа што ќе се случува овој викенд во Маврово. Да, организација на еден ваков надпревар навистина сериозна и одговорна работа. Со тоа што многу елементи се вклучени во сето тоа, а ништо дова не би било возможно без организација која што не поддржа македонски навигации. Вклучува организацијата, значи, комуникација со хотелскиот смештај во Маврово, комуникација со општините, носење на надпреварувачите од 6 држави, од аеродром до самото место каде што ќе се надпреваруваат. Така да во петок ќе биде регистрација на пилотите, а сабота и недела ќе биде забавата, надпреварот, возбудата, така да сите сте добродојдени во Маврово 28 и 29 април. Од какво значење е Маврово Open за параглайдерството во Македонија како надпревар? Па од големо значење, посебно е бидејќи веќе трет пат се одржува, значи станува нешто традиционално. Убаво е за државите што се околу нас да можат да дојдат да се надпреваруваат, убаво е и за Европа, достапно е. Фај 2 категорија, тоа значи дека интернационален надпревар, дека се рангира високо во интернационалната воздухопловна федерација и самата природа таму е прекрасна, така да луѓето што доаѓаат од другите држави, на пример Турција, Романија, Албанија, Косово, Србија,
а тие ќе можат навистина да уживаат во тоа што го прават. Да, ќе има навистина голем број на натпреварувачи кои што секако ќе земат учество на натпреварот. Ние гледаме дел од инсерти од едни од вашите натпревари кои што секако се организираат, а ги има навистина во голем број во Македонија. Сме земја која што има услови за параглајдерство, Марте. Да, да, дефинитивно голем дел од јавноста знае веќе за натпреварите кои што се организираат во Крушево. Најголем дел, но уште пред тоа Македонија има големи успеси во параглајдерството и долга историја. Самиот параглајдинг е започнат тука уште на самите почетоци, кога во Франција почнало во крајот на 80-тите. Веќе кај нас 90-та година, 91-та година имало голем развој на параглајдерството и доста доста голем број на луѓе почнале да се занимаваат со тоа како аматерски, така и професионално. Сме стигнале до ниво да имаме луѓе кои биле, например, Игор Тодевски, четврто место на светски куп во Грција. Јас сум бил прво место на ФАИ ранглистата, светската ранглиста во параглајдерство во прецизно слетување. Го имаме Горан Демишковски, кој што бил осмо место на Европско првенство. Тимски сме биле петти во Европа. И иако со голем број на потешкоти, нашите можности тука во Македонија за летање допринеле да имаме врвни резултати, а исто така и врвни надпревари кои што се организирале во Македонија. Во 2016-та тука се организираше Европско првенство во параглајдерство. Во 2019-та, следната година, организираме Светско првенство во Крушево, така да параглајдерството е веќе на доста високо ниво во Македонија, иако се уште нема доволно голем број, колку што ние би сакале, луѓе кои што се занимаваат со тоа, но сепак, како повеќе луѓе дознаваат за параглајдингот, се по-популарно станува дефинитивно. А таква можност ќе имаат токму викендот кој што е пред нас и тоа оние кои што ќе дојдат ќе имаат покрај тоа што ќе има нели надпреварувачки карактер Маврово Опен, посетителите ќе имаат можност да пробаат дел од тандем летовите од секако она што го нудите и вие како федерација и како организација на Маврово Опен. Така, па тандем летовите конкретно се во програмата на нашите клубови. Тоа се нивни активности, меѓутоа таму ќе биде присутен организаторот летачки клуб Кондор, исто така и параглайдинг клуб Делта. И убаво е и ќе имаат можност луѓето што ќе дојдат да го посетат Маврово Опен да искусат што значи лет со параглайдер, да видат и они како е таа возбуда, како е тоа адреналин и колку е тоа прекрасно да се искуси. Да, ја верувам дека има многу кои што ќе го посакаат тоа, јас лично тоа го посакувам и организираме кога ќе се подобрат условите секако и кога ќе имаме можност да се организираме, да видиме како тоа изгледа со нашата камера и да го проследиме нели на гледачите, се со цел да поттикнеме што поголем број како што каже Мартин, луѓе кои што ќе се занимаваат со летови со параглайдинг затоа што имаме можност, имаме доста резултати. Вие како председател на комисијата за параглайдерство и змејарство, со каква функција ќе бидете во Маврово Опен? Јас ќе имам функција на мид директор, водич на надпреварот, одговорен за спортскиот дел. Маврово Опен е дел од еден напор кој што е во последните 2-3 години поново да се возобнови македонската лига во параглайдерство и Маврово Опен како традиционален надпревар ни е доста интересен да го вклучиме во нашата лига на надпревари и тоа очекуваме да е голем поттик и за нашите надпреварувачи да дојдат што во поголем број и да имаат квалитетно место за надпреварување. Како дел од таа лига оваа година се одржуваат 8 надпревари во Македонија, од кои што 3 ќе бидат ФАИ 2 категорија, Маврово Опен, Љуботен Опен во Тетово, кој што ќе се одржи на 24 до 27 мај, и Државното првенство, кое што е во август во Крушево. Ова е параглайдинг надпревар во прецизно слетување. Тука секако се бодуваат скоковите и сето тоа. На нас како лајци, можам да кажам, ние сосема непознато како се бодува, кој ќе биде најдобар и секако кој ќе успее да го освои првото место. Да, оваа дисциплина е доста атрактивна и за тие кои ќе дојдат да летаат. Може би луѓето кои што биле во Крушево особено, виделе како параглайдеристите полетуваат и се подигаат горе и ги нема. Ама во оваа дисциплина, прецизно слетување, резултатот зависи од колку близко
пилотот ќе слета до целта. Целта е само 2 сантиметри голема и буквално со врвот на прстите ти треба да погодиш што е можно поблиску до целта. Значи и добар вид треба да си. И добар вид треба да си. На целта има електронска направа која што автоматски го мери првиот допир со земјата и колку сантим е тоа оддалечено од целта. Само за пример колку тоа се прецизни машини за летање и колку спортот е дојден на високо ниво, можам да кажам дека последниот светски рекорд кој што се направи на последното светско првенство беше од 11 слетувања, вкупно од сите слетувања, кога ќе се соберат сантиметрите, надпреварувачот бил 10 сантими подалеку од целта. Што значи тој почесто бил на самата цел отколку што бил надвор од неа, која што напоменав дека е многу мала, така да е доста интересно и за око, и за гледање на луѓето, пошто веднаш го знаат резултатот, веднаш знаат на кое место се качил или паднал надпреварувачот, така да е доста интересен спорт и за гледачи и за надпреварувачи. Возбудливо во секој случај ќе биде за сите оние што ќе дојдат и како посетители да го проследат Маврово Open, да навиваат за своите веројатно омилени надпреварувачи. Ќе имаме учесници од Македонија, дали доволна бројката на наши домакини, односно личности од Македонија кои што ќе пробаат да се надпреваруваат? Да, дефинитивно има голем интерес, посебно се створи интересот во Крушево сега за Великден. Ја отворивме сезоната со лига во крос-кантри и тоа е доста интересно за разлика од прецизно слетување. Крос-кантри е, например, вашето беше трка до цел, каде што тие имат 50 километри што треба да се поминат. Така да, тука дојда ентузијасти, спортисти, кои што едноставно почнаа веќе да се надпреваруваат и сега сакаат да продолжат со Маврово Опен, нели се зголемуваат апетитите после тоа, сакаш да излезеш и надвор, да се надпреваруваш и нели во светот. Така да има. Тоа што вас ве радува, да има што поголем број надпреварувачи од Македонија и конкуренција поголема секако дека и за надпреварувачите кои што доаѓаат од странство ќе биде и предизвик да се надпреваруваат. Имаме ли фаворити можеби на Маврово Опен? Па фаворити, што викаш, Мартин? Да, значи една од причините поради која што Македонија е доста атрактивна за надпреварувачите од страна да доаѓаат е високиот квалитет на надпревар кој што се одржува тука. Тоа најмногу е зависи од нашите надпреварувачи, како што ви кажав, Македонија има врвни резултати и сите сакаат да дојдат и да такмичат по против најдобрите. Така, на Маврово Опен имаме неколку фаворити. Имаме надпреварувачи од Бугарија, кои што биле веќе европски шампиони. Имаме тимот од Романија. Е доста интересен за гледање и за следење. И исто така, во Македонија, морам да напоменам, Боријан Јовановски, два пати првак на светски куп, јас, имаме Кристијан Темелковски, кој што бил во топ 10 на Европско првенство, така да... Имаме кај кога доста на првите места, нема да ги дадеме дизазат надвор од државата, веројатно дека ќе дојат голем број на посетители да ве поддржат и ја дадат поддршката, секако кога станува збор за нашите надпреварувачи. Билјана, тешко е веројатно да се организираат вакви манифестации и вакви надпревари, но вие сте амбициозни и како федерација да постојано организирате и допренесувате генерално за возохопловството во Македонија и за сите овие категории на надпревари. Да, ние сме апсолутно полни со ентузијазам како федерација пред се. Мартин Треска спомна потешкоти. Најголемиот број на потешкоти се мисли на финансиски потешкоти, секогаш, со тоа што нас апсолутно ни треба поддршка и од јавните институции, и од приватниот сектор, односно трговски друштва кои што сакаат да го изразат својот ентузијазам кон воздухопловството и сакаат да покажат обштествена одговорност кон нашите спортисти кои што, еве, например, сега Промахи Опен се одржа во Грција. Македонија освои прво место. Може и за тоа Мартин малку повеќе да ви каже. Меѓутоа, апсолутно ни треба поддршка од сите фактори. Имаме поддршка од Агенција за млади спорт. Наши партнери се Македонски олимписки комитет,
Меѓутоа, ни треба подршка од сите фактори во ова општество, за да биде работата како што треба, да се представиме како што треба и нели да знае цел свет за Македонија и за нашите воздухопловци. Да, затоа што има навистина убави и значени резултати, како што кажавме во последниот натпреварот кој што Мартин се врати, соседна Грција, освоено прво место во голема конкуренција, секако успеавте да извојувате победи, да се вратите како шампион одека во Македонија, но за жал сето тоа нели не е така добро проследено. Ние сме тука да ги следиме вашите резултати, но ете Мартин, колку тебе ти значи поддршката која што ја добиваш од медиумите, доволно ли е поддршката која што имаш од институциите за да се надпреваруваш на едни вакви значени надпревари, секако тоа самото по себе повлекува и финанси и друг вид на потешкоти кои што самиот мораш да ги надминеш? Да, јас професионално се натпреварувам во последните 15 години и тука имало ups and downs, така да имало подобри времења, имало полоши времења, но во глобала поддршката од институциите оди до онаму до каде што тоа е возможно. Сепак параглайдингот е доста интересен спорт и за сите приватни компании и фирми, каде што ние летаме со буквално подвижен билборд. Реклама, да. Подвижен билборд кој што е 25 метри квадратни. Лета низ цела Македонија, се прават атрактивни видеа, слики и слично. И низ цел свет, кога одиме на надпревар, од 100 надпреварувачи, 90 имаат спонзори на нивните крила. Така да, тој дел сигурно може да се подобри. Предпоставам дека тоа доаѓа со самото време на и нашите компании, колку поинтернационални стануваат и ги гледаат трендовите во светот и кај нас ќе дојде, верувам. Но, сепак, во овие години, до сега, тоа не било така популарно и не било доста помогнато, не само кон мене, туку и кон сите други македонски параглайдеристи. Сега имаме една нова екипа, јуниори, кои што беа со мене во Промахи Опен. Го имаме Дарко Станковски, кој што освои прво место во серијска категорија таму. Јас бев вкупен прв победник. Го имаме Ѓорги Ристовски, кој што беше осми вкупно, спонзориран од Алгасан. И има нови движења, дефинитивно, и ке компаниите, и ке луѓето, но поддршката сепак е, кога вас ви е потребен буџет за интернационални надпревари од околу 30 до 50 илјади евра по надпреварувач, таа поддршка сигурно во Македонија никогаш не е доволна и секогаш сме кубеле од сите надпревари со најразлични варианти за да може да се остварат тие резултати. Сигурно со добра поддршка и подготовки, верувам, ги имаме условите, го имаме историјата, квалитетот, стручњаците во Македонија кои што можат да направат и во иднина добри квалитетни пилоти и резултати. А карактеристично за тебе, односно што ете, целото твое семејство е дел од овој вид на надпреварување и љубители на параглайдерството, па веројатно дека се поддржувате сами со себе и ете, може ли да не го представиш целото твое семејство кое што редовно секако ги посетува надпреварите и достигнува значени резултати? Да, јас ја имав таа среќа да сум роден во летачка фамилија, што би рекле. Па уште од мал да те пуштат да леташ. Да, да. Летаме мојот брат Борјан Ивановски, татко ми Миле Ивановски и јас. Татко ми е еден од оние кои што го донеле параглайдерството овде и имав среќа од многу мал да се запознаам и да го засакам летањето. Почнав да летам на 12 години, брат ми почна да лета на 15, на 13 години, извинувам. Така да тоа е од многу мали го гајме тоа. И нашата школа е веќе 35 години активна во Македонија, прва регистрирана школа во овој регион, општо на Балканот, така да пак ќе напоменам, историјата е тука, стручњаците се тука, има и волја кај младите пилоти, само треба да имаме поддршка и сигурен сум дека и резултатите ќе дојдат во иднина. Да, јас сум сигурен дека ќе биде така и сигурен сум дека армија на нови параглайдеристи ќе се појават. Ете и Маврово Опен е на вистина убава можност вас таму лично да ве запознаат вашето семејство, вашиот клуб и останатите клубови кои што ќе ги нудат можностите токму во овој викенд, оние кои што досега можеби немале можност да го вкусат овој адреналин и секако да доживеат на вистина едно ново возбудливо искуство да го направат тоа. Временските услови велат дека ќе биде одличен викенд, ќе имаме поволни услови за да се одржи надпреварот.
Да, да, очекуваме временските услови да бидат добри. Се надиваме. Значи со ветерот никогаш не можеш да се разбереш како што тој ќе речи така ќе биде, меѓутоа нели постојат некои минимални временски услови кои што треба да бидат задоволени за да може да се одржи надпреварот. Ние очекуваме сонце, очекуваме прекрасен викенд, многу забава, многу убави работи да се случат така да повилете во Маврово викендов. И ќе биде многу убава. Да, доживете едно незаборавно искуство. Мартин, што е она што за крајот на денешниот разговор, пред почетокот на Маврово Опен, ти како параградерист, како наш шампион, ќе го порачаш за самиот крај? Па, ништо. Како што кажа Билјана, добре дојдени се сите љубители општо на природата во Маврово. Времето стварно ветува, се надевам дека ќе имаме одлични надпреварувачки услови, но во секој случај за љубителите на спортот сигурно ќе биде еден фестивал кај што ќе имаат можност да се запознаат со параглајдерството, со сите детали, пошто е сепак надпревар, не само обично летање, и се надевам дека во иднина ќе имаме и повеќе посетители на надпреварите во Крушево, на Попова Шапка и на секаде низ Македонија. Хајде да летаме, нели? Како вели песната, и верувам дека ќе има што поголем број кои што ќе летат и кои што ќе уживаат во приубавото сино небо и секако погледот кој што одозгоро може само вие кои што сте таму да го видите и да го доживеете, да уживате како што велите слободни како птици. И она што јас ќе ви го посакаме, првите места, сите освоени награди да останат барем кај нас, па ете, нека овие кои што доаѓаат на преварувачи од странство видат дека ние освен добрите услови кои што ги имаме овде за летање, имаме исклучително значени и успешни надпреварувачи. Така е. Ви благодариме многу и секако успешни летови и успешен викенд во Маврово Open. Драги гледачи, доколку не сте го испланирале се уште викендот пред нас, имаме навистина одлични временски услови, супер забава и навистина многу адреналин за сите оние кои што тоа го сакаат. Може би до сега не сте имале можност да го пробате. Маврово Open 28-29 се случува токму на Маврово. Пријавувањето се до 27 за оние кои што сакаат да се надпреваруваат и секако да ги пробаат своите сили во прецизно слетување. Секако да видиме кој ќе биде најблискиот до самиот центар. Тоа ќе го дознаеме викендот, а ние со нашите параглайдеристи се гледаме и понатаму во некој од следните изданија на Македонија денес. Тука правиме музичка пауза, ги гледаме најновите вести во 10 часот, потоа се враќаме во студиото, ќе промовираме една навистина значена и доста интересна книга на најпознатиот, еден од најпознатите автори во моментов во Србија, Марко Видојковиќ, и неговата книга е Баш ви фала, во издание на Просветно дело.